По пет години од светската премиера, нашиот прославен пианист Симон Трупчевски проектот Македони Симо конечно го изведува дома. Македонската премиера беше во Скопје на 14. септември, а следната изведба е на 25. септември во Штип. Концертот ќе се одржи на градскиот плуштад Слобода, а сите заинтересирани ќе може да го проследат бесплатно. На последната седница на Штипскиот совет беше донесена одлука за соработката со врвниот пианист да се обезбеди сума од 10.000 евра. Светската премиера на музичкиот проект Македонисимо беше на престижниот музички фестивал во Лудвигсбург, Германија, а потоа следеше освојување на светските музички меридијани. Ден по концертот во Штип на 26. септември, Македонисимо ќе биде изведени во Битола.